Преку мостот на река Брегалница, чија изградба заврши неодамна, деновиве започна да се одвива редовниот сообраќај на релација Зрновци и Кочани. Изградбата на овој капитален проект, кој започна пред една година, е реализирана според планот, со што квалитетно и трајно е решена сообраќајната врска помеѓу двете општини. Мостот на реката Брегалница е пуштен во употреба и покрај тоа што тоа не е званично, бидејќи во петок очекувам да дојдат надлежните кои што ќе треба да направат само предавање на мостот. Меѓутоа, исто така е закажена и свечено отварање на мостот, тоа некаде ќе се случи на 29 ноември. Јас им благодарам на донаторите, на средствата кои што ги донираа за изградба на овој мост, тоа е UNDP, кој што ги обезбеди средствата преку европските фондови. Благодарност им должам и на изведувачите на работите, тоа е Гранит, компанијата Гранит и Фрисине, кој што навистина за едно релативно кратко време, во рок од една година, мостот е потполно завршен и веќе пуштен во употреба. Инаку, мостот на река Брегалница е со должина од 96,5 метри и широчина од 7,9 метри, а финансиската конструкција за изградба чини 45 милиони денари. Мостот беше оштетен од поплавите во февруари 2015 година и оттогаш до денес жителите кои секојдневно поминуваа по овој патен правец им беше отежнато движењето во сообраќајот. Со овој проект се реши еден голем проблем за жителите од овие населени места.